Историјата на човештвото ја памети големата преселба на народите. Македонскиот народ пак во својата понова историја памети многу масовни преселби, придружени со невидени маки, страдања и терор, што ретко се среќава кај други народи. Сите неволи во тој правец беа резултат на војните на овој век. Без сомнение, во тој поглед, еден од погубните настани во историјата на македонскиот народ се Балканските војни. Со нив турското робство беше заменето со тројно робство, исто толку негирања, асимилацији и толку смртни непријатели на македонскиот народ. Маките и страдањата беа уште потешки. Македонскиот човек беше подложен на најгруба експлоатација, терор, прогонување. Требаше да биде грк, србин или бугарин, во зависност од територијата во која се најде, а која припадна на една од соседните земји. Никако не смееше да се биде македонец. Но не беше доволно само тоа. Требаше да се бара и ново место на земјата, бидејќи секаде беше непожелен. Повеќето од половината од македонската земја, по Балканските војни, па и населението, потпаднаа под грчкото кралство, благодарение на противречењето на Србија и Бугарија околу Македонија. По овие војни, а и по големата така наречена Прва светска војна, малото, но амбициозно за територијални проширувања грчко кралство, ги оствари своите историски идеали и остануваше само малку за да се искачи на византискиот трон, што беше испразнет во 1453 година. По Балканските војни, грчката држава значително ги прошири своите политички граници кон север. Со анектирањето на егејскиот дел на Македонија, што зафаќа 34.356 квадратни километри, односно 51% од македонската национална територија, по Букурешкиот мировен договор од 1913 година, грчките политички граници ги надминаа грчките историско-етнографски граници. По големиот дел од населението, што живееше во егејскиот дел на Македонија, во своето апсолутно мнозинство, беше од негрчко потекло. Според јазикот што се зборувал во домакинствата, а не врз основа на така нареченото надворешно манифестациона национално чувство. Во егејскиот дел на Македонија, во 1913 година, живееле 370.371 македонец, 274.052 турци, 236.000 грци, од кои 168.000 во Кожанската област, 68.206 евреи, 44.414 власи, 25.302 роми, 15.108 албанци и 18.018 различно население по потеклото и јазикот. Северно од линијата Грамос, Солун, Орфано, во 1913 година, живееја само 68.000 грци. Уште во почетокот на своето настапување во Македонија, грчката буржуазија со сите сили и средства ќе настоива ваквата ситуација да ја измени во корист на грчкиот елемент. Уште во времето на Балканските војни, грчката војска при настапувањето го протеруваше македонското население и уништуваше цели градови и села со цел да ги избрка од собственото огниште. Изгорен беше и градот Кукуш, а неговото население беше протерано во Бугарија. Во Егејска Македонија,
Побалканските војни беа населени близу 150.000 грци од Бугарија и Тракија. Во текот на Втората Балканска војна, околу 30.000 македонци беа принудени да ја напуштат родната земја, а околу 10.000 беа на најсвиреп начин убиени од страна на грчката војска. Присилното иселување, придружено со терор, продолжи и во времето на Првата светска војна. Особено кон крајот на војната, кога голем број македонци од источна Егејска Македонија беа принудени да емигрираат во Бугарија или во кралството на Србите, Хрватите и Словенците. По Букурешкиот и Нејскиот мировен договор, грчката држава престана да биде национално хомогена и да представува држава со една нација. Па како резултат на ова, во самата Грција, се појавува еден нерешен национален проблем со населението од негрчко потекло, што живееше до 1913 година во својата традиционално етнографска територија. На внатрешен план, грчката држава беше сериозно загрижена за негрчкиот карактер на новите територии и сакаше, по секоја цена, да го реши во своја корист ова прашање и да создаде една држава со една нација, со протерување на македонското население и колонизирање на грчко население. А на надворешен план, грчката држава се стремеше максимално да ги искористи поволните историски услови, што за неа се создадоа по Париските договори, и од Грција да создаде држава на два континента, со три мориња, и на тој начин да ја реализира византиската фикција на Мега Лиелада, голема Грција. Остварувањето на овие цели, грчката буржуазија, позната по својот ексклузивен државен национализам, почна да ги остварува веднаш по 1919 година и максимално ги искористи Париските мировни договори за легално реализирање на своите цели. На 27. ноември 1919 година, врз основа на член 56, точка 2 од Нејскиот мировен договор меѓу Грција и Бугарија, се потпиша и конвенција за доброволно иселување на грчкото население од Бугарија и на бугарското од егејскиот дел на Македонија. Конвенцијата за доброволно иселување грчката влада веднаш ја претвори во конвенција за задолжително иселување на македонското население. Грчките власти почнаа да спроведуваат една сурова политика на репресалии, за да го принудат македонското население доброволно да бара и да се исели во Бугарија. Малтретирањата, конфискацијата на имотот, заканувањата, убиствата, земале такви размери, што македонското население беше принудено да се исели. Во услови на државен терор, почна процесот на така нареченото доброволно иселување на македонското население. Од Кукушко се иселија 18.959 македонци. Од Серско 11.404. Од Зрневско 11.223. Демирхисарско 10.756. Солунско 9.067. Ениџевардарско 7.257. Гуменџиско 5.195. Драмско 4.233. Костурско 3.577 и од Леринско 1.676. Или вкупно 86.582 македонци по потекло и јазик. Реки од народ течеа кон бугарската граница.
умираа по патиштата до границата или по Пловдивско, Асеновград, Варна, Ниспиринска Македонија и Струмичко. Карнеджиевата комисија, што ги посети бегалските логори во Бугарија, известуваше дека по Пловдивско поле десетици илјади луѓе чекаат сместување, чекаат под шатори и секојдневно умираат од глад и болести, без да го дочекаат сместувањето. Паралелно со иселувањето на македонското население во Бугарија, во егејскиот дел на Македонија се спроведуваше една тивка и бешумна грчка внатрешна колонизација со грчко население, дојдено од Грција. Во еден краток историски период од 1913 до 1928 година, во егејскиот дел на Македонија беа колонизирани вкупно 53.056 грци, дојдени од Евбеја, Стара Грција, Пелопонез, Крит и Егејските острови. И покрај селувањето на 26,28% од целокупното македонско население, што живееше во егејскиот дел на Македонија, сепак останаа да живеат во оваа јужна македонска провинција уште 243.067 македонци. Грчко-турската војна беше последниот историски обид на малото грчко кралство да ја реализира денешната великодржавна политика. По поразот, Грција беше принудена да го прифати примирието, што беше склучено во Муданија. Разговорите за мир меѓу двете држави, за решавање на спорните прашања, се водеа во 1923 година во Лозана. Покрај разговорите водени околу прашањата за територијалните проблеми и материјалната оштета, посебно место доби проблемот на малцинствата што живееја во двете земји. Во Лозана, општо признатиот и прифатен принцип за почитување на правата за малцинствата во рамките на постојниот европски политички статус беше отворен како неприфатлив и се прифати принципот за задолжително иселување на малцинското население што живееше во Грција и Турција. Според договорот во Лозана се предвидуваше задолжителна размена на населението од Турција, турци по националност, христијани по вера, грци по националност, христијани по вера, ерменци по националност, христијани по вера и разни кавкаски народи и муслиманското население од егејскиот дел на Македонија, турци по националност, муслимани по вера и македонци по националност, муслимани по вера. На тој начин, Грција беше принудена да обедини не територии, туку луѓе, христијани. По силата на Лозанскиот мировен договор од егејскиот дел на Македонија, беа принудени да се иселат вкупно 350.000 муслимани, различно по својто потекло, по традициите и обичаите. Покрај турското население, врз основа на муслиманската црковна припадност, биле принудени да се иселат и 40.802 македонци. За нив иселувањето излегуваше како Божја казна. На местото на муслиманското население, во егејскиот дел на Македонија, по македонските села и градови, биле колонизирани вкупно 565.143 лица од различно население по своето потекло, јазик, обичаи, традиции и темперамент. Како резултат на големите миграциони движења меѓу Грција и Бугарија и Грција и Турција, егејскиот дел на Македонија претрпе големи етнички промени. Врз основа на така наречената доброволна и задолжителна размена на население меѓу Бугарија, Грција и Турција од егејскиот дел на Македонија, биле протерани вкупно 130.000 македонци.
на местото на иселените македонци. Како резултат на внатрешната и на дворешната грчка колонизација во егејскиот дел на Македонија, биле колонизирани вкупно 618.000 грци и негрци. На тој начин се создаде еден мозаик од народни јазици, што постепено во историската перспектива ќе се сливаат врз основа на грчкиот јазик во грчка нација. Со големите миграциони движења, етничките граници на елинизмот се проширија кон запад до Преспанското езеро, кон север до Гевгелија, до Иранското езеро, до денешна Пиринска Македонија и на исток до реката Марица. Една територија од 34.356 квадратни километри со Солунското и Серското поле, што представуваше повеќе од 50% од целокупната македонска национална територија, доби етнички немакедонски лик. Со тоа, егејскиот дел на Македонија го загуби својот традиционален историско-етнички македонски карактер и македонската нација доби еден силен удар во своите најсуштински национални интереси. Територијата на Егејска Македонија беше посебна зона во Грција, за која важеа посебни закони. Тие дозволуваа малтретирање, грабежи и убиства. За оние што останаа да живеат во рамките на грчката држава, продолжија маките и страдањата. Ја гледаме наредбата на екстремната великогрчка шовинистичка организација Грчко-македонска тупаница од Лерин, чија цел била со средствата на притисок и терор да се забрза процесот на денационализација и асимилација на македонскиот народ. Со наредбата се забранува да се зборува македонски јазик во Леринско. Македонците во Грција беа граѓани од втор ред. Во дописот во весникот Ризоспастис од 26. јуни 1934 година под наслов «Измачување и затворање на македонците од Серско» се вели. Секој ден влечкаат сиромашни македонци, земјоделци, во затворите поради долгови од 60 до 100 драхми. Пред 6 дена покрај оние што се донесоа поради долгови, донесоа од селото праштани земјоделци и ги обвинија дека ги снабдувале комитаџиите. Други 9 земјоделци донесоа од Ксеропотамо со исто обвинување. Овие две села се наоѓаат на 2 часа пеш од Серес, а 7 часа од бугарската граница. Сите овие сиромашни македонци не знаат грчки, си го зборуваат македонскиот јазик. Од многу тепање биле принудени да речат дека низ нивните села поминале комитаџии. Во истиот весник на 19. јули 1934 година под наслов «Ограбување и угнетување на македонците» се вели. Ножот стигна до Коска. Грчката влада ни го задава најтешкиот удар. Не фрла во рацете на капетан Марко Папатерпов, еден джандар и конјокрадец, кој ни ја грабна шумата од која живееме 2000 македонски семејства од Долни и Горни Нестрам. Во дописот до Ризоспастис од 3. јуни 1935 година од село Кронцелево, Воденско, се вели. 120 македонски семејства живеат во селото. Македонци се, не знаат друг јазик освен македонскиот. Но тешко на оној што ќе го слушнат властите да зборува македонски. Заканата за протерување во Бугарија виси над неговата глава. Сите жители имаат роднини во Бугарија, кои им пишуваат дека
и таму истото им го прават бугарските власти. Грчката буржуазија со намера да го избрише секој белег што подсетува на македонскиот карактер на Егејска Македонија. Во ноември 1926 година донесе закон за измена на имињата на селата и градовите, називите на планините и реките со грчки имиња. Во 1936 година диктаторот Метаксас, незадоволен од дотогашните мерки против македонците, со закон го забрани македонскиот јазик и во прогонство одеше секој што ќе прозбори македонски збор. Во бришењето на се што е македонско, се одеше дури и на бришење на словенските надписи на надгробните плочи. И покрај големите миграциони движења, грчката буржуазија не беше задоволна од состојбите во Егејска Македонија. Се уште голем број македонци, околу 280 до 300 илјади, останаа да живеат во егејскиот дел на Македонија, особено во југозападна Македонија. Оттука, таа со сите сили и средства и во иднина ќе прави напори да го избрка македонското население од Егејска Македонија. И набргу шансата дојде. Почна Втората светска војна и антифашистичката борба. Иако во текот на војната македонските маси рамо до рамо со грчкиот народ се бореа против италијанските и германските фашисти и заеднички ја избориа слободата, за македонскиот народ таа не дојде. По спогодбата во Варкиза, монархофашистите почнаа невиден терор врз прогресивните сили во Грција, а посебно врз македонскиот народ. До вчерашните фашистички слуги сега беа офицери на Националната гарда и со своите банди низ Егејска Македонија секојдневно вршеа масакри над македонското население. На 18. април 1945 година ноќта, една чета владина војска на чело со капетанот Кукатис од село Алистрати го опколи селото Зрнево Драмско, опишува Коста Кундаков од истото село. Штом се раздени, нападнаа на куќите да вршат претрес и пљачка за да го исплашат населението. Истовремено пукаа со митролеси и оружја. Тој ден пребија со ќотек повеќе селани мажи и жени и ги убија Димитар Богоев и Пандо Сулов. За настанот на 18. април делегација од селото дојде кај англиските воени власти. Но тие, смејќи се, им одговорија: «Епа, вие сте бугари, треба да си одите». Но и кога си отидоа, кога го напуштија своето родно огниште, мораа да платат крвав данок. Многумина од нив останаа да лежат мртви на патот за Бугарија. Истата судбина тие денови ја доживеа и селаните од Старчиште и Плевна. Бегалецот Димитар Богданов го раскажуваше истото и за селото Песочан и Драмско, а Магда Иванова за селото Горенци. Иста беше ситуацијата и во Кукушко и Солунско. Пред теророт избега и селаните од Баровица, Гуменџиско. Исти кажувања и за селата Крапа, Купа, Бресловци, Лугонци, Црна река, Саракиново, Трупино, Бахово, Оровник, Брезница. Секојдневни рации, силувања, малтретирања, убиства и депортирања. Нема населено место, нема крај и село кај што не стигнаа да ја окрвават земјата со македонска крв. Македонскиот народ беше ставен пред алтернативата: или да се исели од родната земја, или да умира без борба, или да земе пушка враг и да се брани. Така никнаа првите партизански одреди на Каракамен, Вич и Грамос и на секаде низ Егејска Македонија. Тоа беа и првите оружени единици на идната Демократска армија на Грција.
Od aprilu 1945. do maj 1947. godina, slikata na terorot vrz Makedoncite vo Kostursko, Lerinsko, Vodensko i Eniđe Vardarsko izgledaše vaka. Nad 7000 Makedonci bea zatvoreni, 15000 bea internirani, 270 ubijeni bez presudi i 14000 bea evakuirani. Makedonecot nemaše mir nikade i nikade ne bea poštedeni negoviot život, честа и достоинството на човек. Оттука и податокот дека половината од ефективите на граѓанската војна во Грција беа македонци. Над 20.000 македонци со пушка в рака се бореа на страната на комунистичката партија на Грција, што представуваше близу 10% од вкупното македонско население во Егејска Македонија. Од нив околу 6.000 останаа на бојните полиња низ села Грција, на кланиците на Мали Мади, Грамос и Вич, и лјадници незнајни гробови на познати јунаци. По повлекувањето на демократската армија на Грција, над 60.000 македонци пред монархофашистичкиот терор ја напуштија родната земја и заминаа низ источноевропските земји. Секој човек посебна трагедија, посебна приказна, посебно патешествие. И лјадници разделени семејства заминаа во Советскиот сојуз, Чехословачка, Полска, Романија, Бугарија и Југославија. Многумина не се најдоа повторно, и многумина ги оставија своите коски и лјадници километри далеко од својот дом. И покрај овие миграциони движења, во Егејскиот дел на Македонија останаа да живеат уште близу 250.000 македонци. Затоа и повоените грчки влади со сите средства се стремеа да го иселат македонското население од Егејска Македонија. Веднаш по граѓанската војна, туристичките агенции им го нудеа на македонците рајот во прекуокеанските земји. Илјадници заминаа присилно или доброволно во Канада, Соединетите Американски држави и Австралија. Нема континент, нема земја и нема место каде што нема македонци. И денес грчките влади, без разлика на боја и определба, не го признаваат постоењето на македонското национално малцинство во Грција. Ја забрануваат употребата на македонскиот јазик и работат на иселување на македонското население од родната грутка.